Екипа, добро вечер и добре дојдовте во уште едно мое ново видео. Како што читате по наслов, денеска ќе разговараме на малку посериозна тема. Тие што, не сакаат да слушаат такви теми, нека го изгасат видеото, а тие што сакаат да го чуат моето мислење на целокупниот хаос што се случува изминативе неколку дена, нека останат до крај на видеото. Васил Гарванлиев, втор пат на Евровизија, прв пат неуспешно заради откажувањето на Евровизија, оваа година кима, но дали ќе не представува нас? Тоа е најбитното прашање. Многу ми интересно изминативе неколку години како може постојано нешто да се случува на ваква основа, заради тоа што вакви работи не допираат сите нас. Многу е просто. Кога ја представуваш македонската фудбалска репрезентација, кошаркарска, во ситуацијава на Евровизија државата, интересот е да ги браниш боите на националното знаме, или да пееш за државата, или да пееш за народот, а не пееш за себе. Прво, моje мислење за Васил Гарванлиев немам, заради тоа што за мене Васил Гарванлиев првично не е човекот што треба да не представува на Евровизија. Евровизија е најпрестижен надпревар на кој што се представуваат најдобрите изведувачи од земјите. Васил Гарванлиев е можеби одличен вокал, но далеку од добар изведувач. Изведувач подразбира многу работи. Не знам, јас за Васил Гарванлиев не сум чул. Вие сте чуле? Има хит? Не знам. Има ли хит? Евровизија е место каде што треба да не представуваат најдобрите. Можеме да ги набореме многу пејачи од кај нас кои што дефинитивно заслужуваат да не представуваат на Евровизија. Ова го зборам настрана тоа што се деси изминативе неколку дена, за кои што мене ми е, што знам, одвратно, мене ми се гади од вакви работи. Ако имам нека шанса да ја представам својата држава, ќе се борам до последна пот да го задоволам мојот народ, да бидеме сите заедно стрекни, имаме сите заедно една цел, а тоа е успех на Македонија, на нашата држава, Македонија. Затоа велам, многу ми е интересно како постојано се случуваат вакви работи, постојано има некои бои, па тие бои не биле таму намерно, па случајно било, па уметнички дела биле. Зошто се правите глупи, ја не разбирам. Биди маж, ако веќе го правиш тоа, ако веќе сакаш да постигнеш некаква цел, биди маж до крај. Најинтересно, само ќе го поздравам Зоки Фаци, кој што беше првиот што ја обелодени оваа приказна, и можеби ако не приметеше, поради тоа што во Македонија никој не се замара со шоу бизнис, така ќе си поминеше. Многу ми интересно, Васил, ќе прочитаме неговата изјава, во ниту еден момент не се извини, а потоа го тргна спотот. Односно го тргна тој дел. Но некој од фановите успел да го симне спотот и да го закачи на социјалните мрежи повторно. Затоа сега ќе го погледнеме спотот кај што го има тој момент за кој што јавноста овие 2-3 дена постојано зборува. Но пред да почнеме тоа да го правиме, да се вратиме на почетокот на видеово, велам Васил Гарванлиев, кој е тој? Тоа се факти. Значи јас не сум хейтер, јас не хейтам тука. Ајде да видиме колку песни има Васил Гарванлиев, колку хитови има Васил Гарванлиев. Зошто Васил Гарванлиев е на Евровизија? Кој го ставил таму? Овие прашања треба да ги одговорат од македонската радиотелевизија, кој што секоја година праќаат изведувач на Евровизија. Според мене би било најдобро да се врати времето кога имаше надпревари и преку тие надпревари најдобриот одеше на Евровизија и не представуваше. Ајде да не должиме. Васил Гарванлиев е, ќе отвориш Википедија, единствена песна по која што е познат, да, факт е, Марионка, 1994 година. 1994 година. Тука Васил Гарванлиев имал 7 години. Ако не се лажам, само да видам, се извинувам, 84-та, 94-та, имал 10 години. 10 години. После, нема песна до 2007 година, помогни ми. 2018-та Гердан, 2019-та Патувам, 2020-та Евровизиската Ю. Исто така мојата улица, приказна судбина и сега Here I Stand. 1, 2, 3, 4, 9 песни во цела кариера. Човек кој што не представува на Евровизија. Појма немам, ако се добива така, јас имам 4, може ли јас да идам на Евровизија? Бог да чува. За мене Евровизија момент е, видете ги Србите, Хурикен, партали песна. Но ајде, тоа е моje мислење, а сега ќе ја чуеме песнава што треба да ја представува некоја држава, не знам каква е таа држава, ама Васил најверојатно не е од истата држава од која што сум јас. Еве ќе ја пуштиме и ќе дадеме своје мислење. Was cancelled last year. Was devastated. Dreams gone. I remember sitting on my bed with my clinker in front of me, and I just started singing and playing, tears in my eyes. Went there are times. Јас првично го видов ова пред неколку дена, драмата која што ја, што знам, ти го откажале настанот,
поради ситуација со корона, ситуација на која што умираат и тебе ти пропаднал сонот и сега ти поради тоа пишуваш песна која што треба да биде жалопојка и балада. Луѓе, до кога во Македонија постојано ќе има вакви песни кои што не представуваат? Кога ќе видиме некоја убава, брза песна, позитивна? Цело време нашата држава е прикажана во некое си депресивно општество, Бог да чува. Да го видиме моментот. And I knew. Седел дома и плачел од тоа што му се скршил сонот. Бог да чува. That's the one. There are times when I remember back, wished I had the child about to crack. I'll tell him, wait, it won't be long. Trust your heart and just stay strong. 'Cause baby, they all tried to break us, not knowing it's what makes. Не викам дека песната е лоша. Одлично пее, свето кул. Ама до кога бе вака без шоу, без позитивна енергија, да седнеш бе да го чекаш да го чуеш? Ја не разбирам. Зашто постојано балади? Зошто постојано жалопојки? Ајде, нема да коментирам за песнава, не сум јас тој што треба да го прави тоа. Има музичари, еминентни луѓе кои што се докаже нека го прават тој момент. Само сега ќе го најдеме моментот, еве го, кај што се покажува тој. Фактички Васил Граванлиев е нели обвинет заради овој момент. Боите на бугарското знаме. Погледнете го Кадаров. Разбирате? Многу беше интересно со химната, со Тамара Торевска пред 2 години. Сега се случува овој момент. Али па за мене Тамара за секојаш ќе има почит заради тоа што јавно излезе и се извини. Ги откажа сите настапи и се извини. Дечково нема доблест, нема храброст да се извини. Уште паметува. Ало, не паметува бе, човек си направил грешка и после тоа го тргаш спотот, а не си виновен. Зошто го тргаш? Затоа кажав, ако имаш веќе цел да направиш нешто, да подржиш нешто, за тебе сфатлива, за сите нас не. Барем остани до крај, биди манго, покажи муда. До крај. Ако не те подржуваат, нека не те подржуваат. Зошто кога си крив, односно не се осеќаш крив, го тргаш спотот? Не е битно. Да видиме што изјави Гарванлиев на ова. Се зборува за уметничкото дело на уметницата Жанета Вангели, која се совпаѓа нели со боите на бугарското знаме, и ова го изјавува Васил Граванлиев, мислам нека го објави на својот Facebook и на Instagram. Иако со евровизискиот спот имав желба да прикажам ништо друго освен музика и уметност, на вистина ми е жал поради погрешната интерпретација на делото на нашата позната уметница Жанета Вангели. Значи не се извинуваш бе човек, никој инволвиран во реализација на видеозаписот, ниту пак представниците од наведената институција намерно не интервенира во уметничката постановка на национална бла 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 бла. Океј, јас повеќе од 20 години пеам и ја представам Македонија, македонското знаме, така и ќе остане. Мене многу ме интересира кај пееш и кај не представуваш, видовме кои се песните, 20 години, Бог да чува. Јас за Васил Граванлиев немам чуено. Океј, и ова го видов, и ова го чув и викам ајде да не се мешам. Затоа викам постојано како е возможно цело време да се случува нешто случајно. Така, од нигде никаде. Баш во момент кај што нашава држава има сериозен проблем со Бугарија. Абе малку да си ја сакаш државата, малку да се осеќаш како македонец, а не тука да кажеш дека ја представуваш. Само ќе го видиш спотот, еве, јас имам песни, спотовите ги гледам пред да се објави песната 200 пати. Значи воочувам дали врвките на патиката ми се добро врзани, ако не се врзани се овам, брат смени го кадарот. Тука директно се гледа. Значи може сега да кажеш дека тоа е дело. Океј, си снимал нели во преубав амбиент, но кажи ми зошто баш ете од тој дел да се стави? Значи било што можеш друго да снимиш. Зошто? Што е сега провокација? Наметнуваш нешто? Манипулација? Па не сме глупи да му се сневиди. Са нормално дека јавно никој нема да излезе да каже и да е тоа го направив намерно. Ме разбираш? Со вакви моменти правиш раздор меѓу луѓето, зборам бугарите и македонците. Народот не се мрази. Воопшто не се мрази. Политиката е говно и ќе остане за секојаш така и ќе биде говно до крај на животот. Еве Раус и Фајри објавија песна пред неколку дена и пеат заеднички против политиката бугарин и македонец. Брат за брат, војска брутална, ус, не ме дели од брат, курва политика. Бугарија, Македонија, бате Балканска и криката. Заедно сме силни да го духа политиката.
младите луѓе кои што вие зборите дека немаат талент, дека зборат за дрога, пари, курви и алкохол, а тие го прават она што треба да се прави. Ова е наметнување на нешто кое што периодов воопшто не треба да го имаме. Сега, не ќе да дадам реакција до овој момент, ама Василе, Василе, многу јак. Дава интервју кај овој дечко кај што им зима за секоја Евровизија. Ова најмногу ме допре. So you're a citizen of North Macedonia and Bulgaria. And Bulgaria? Оди у Бугарија тогаш, настапувај за Бугарија, не знам што ти кажам, ме разбираш. Евровизија ја представуваш нашата држава во рете. Океј, свативме дека имаш бугарски пасош, дека си жител, се чувствуваш како бугарин. Све тоа кул. Ние сме демократска држава. Ние немаме проблем со тоа. Ама, кога представуваш Македонија на национален надпревар, тука го потенцираш тоа. Значи, побрзо да кажеш ти бугарин, побрзо да кажеш, ало, ти треба во овој момент да се откажеш од учеството на Македонија и следната година пробај во Бугарија. Јас немам ништо против Бугарија и бугарите. Пробај си таму. Еве пак ќе пуштиме. So you're a citizen of North Macedonia and Bulgaria. Ја да сум тука прво ќе му кажам no, I'm not citizen of North Macedonia, I'm citizen of Macedonia. Значи, јас сум граѓанин на Македонија, а он Бугарија. And Bulgaria. Не можам да разберам што им се случува во главата. Еве и да се чувствуваш вака, да барем малку во главата, нема ли да ти проработи моментот дека има народ кој што треба да те поддржи на Евровизија, кој што треба да гласа за тебе, да праќа пораки. Диаспората која што најмногу треба да гласа, ти го правиш ова. И што треба да идеш ти на Евровизија, ја будала да седам да те гледам тебе. Па нема никој да седам ниту да те гледам, не само јас, цела држава. Катастрофа. Што изјави друго? Го прашуваат на канал 5, еве гледате го ова. Имаше некои коментари во однос на бугарско знаме во позадина, во таа смисла, зборувам по социјалните мрежи. Луѓето се коментираат и секојаш ќе коментираат, но за мене тоа не значи ништо од тој аспект дека Како може да не значи ништо што коментираат луѓето кога представуваш нашата држава и е битно народот да биде задоволен. За кого пееш? Пееш за својот народ, ама ти немаш народ, тоа е проблемот. Те разбирам се уствари, да, јасно ми е. Бог да чува. дали е знаме, не е македонско знаме, извинете, бугарско знаме, тоа е дел од изложбата на Даупашин. Како се твои Ма нормално ќе се укочиш кога не знаеш ни да лажеш. Катастрофа. Не знам, луѓе, ќе осудам најмногу македонската радиотелевизија заради тоа што тие се тие кои што ги одлучуваат учесниците. Нема да разговарам на таа тема зошто јас мислам дека е избран овој човек, зашто ќе преминеме во многу други теми, али според мене, ако си мангуп во оваа ситуација, ќе излезеш јавно, нели тука зборуваш дека случајно се појавиле тие бои, не се на Бугарија, ќе излезеш јавно и ќе ги испочитуваш луѓето од својата земја, Македонија, и ќе се откажеш од учество на Евровизија. Со тоа ќе покажеш дека е навистина ненамерна грешка, со која што си свесен и ќе земеш одговорност. За твоите вокални способности немам збор, одличен пејач, све тоа кул. Али за да не представуваш на Евровизија, треба да имаш багаж и направено нешто. Моето мислење е тоа. Лично јас Евровизија оваа година нема да гледам. Ставете мислење и вие на оваа тема, јас толку имав да кажам, за мене ова сведно одвратно случување и за мене Евровизија оваа година не постои. Се гледаме. All I wanna do is just flex. Big body thing, have sex. No phone calls, just text.